Пописот да не го спроведе Државниот завод за статистика е најновото барање на коалицијата Алијанса за Албанците и Алтернатива. Немале доверба во оваа институција, бидејќи на раководните позиции немало ниту еден Албанец. Сметаат дека пописот треба да го спроведе нова посебна комисија. Координаторот на нивната пратеничка група Скендер Реџепи порача дека власта многу брзала со новиот предлог закон и најави дека ќе бараат промени, поднесувајќи голем број амандмани. Ние ќе бараме за реализацијата да не ја води Заводот за статистика, оти како коалиција немаме доверба во скоро еднонационална институција, во која што од девет раководни места нема ни еден Албанец. Ние ќе бараме од страна на владата да има службена државна пописна комисија која ќе го надгледува пописот. Имаме и низа други амандмани од кои што верувам ќе најдеме во разбирање кон предлагачот за да бидат вклопени во склоп на пописниот закон. Додека власта брза да го протне овој според многумина контроверзен предлог закон, поддршка за истиот нема ниту од ВМРО-ДПМНЕ. Тие со 26 амандмани ќе се обидат да ја зголемат довербата во пописот кај сите граѓани, а главното барање истиот да се спроведе со отисок од прст. Избегнувањето на обезбедување на фингерпринт е навистина нешто што не дава сигурност во целата постапка. Образложенијата дека тоа е скапа операција и ќе треба време не држи, затоа што таква одлука за набавка во Државната изборна комисија за таква апаратура има, меѓутоа не се префрлени пари од буџетот во ДИК за тоа. Претседателот Стево Пендаровски не гледа ништо спорно во предлогот на опозицијата, но смета дека немало доволно време. Во однос на европското знаменце кое стои зад овој предлог закон, шефот на државата вели тоа не било важно, најважна била политичката волја, сите да се согласат за овој витален државен интерес. Ако тоа врши работа за да имаме поголема валидност, поголемо ниво на валидноста на тој попис, зашто да не? Само се плашам, познавајќи ги нашите тендерски постапки, па дури и договори во четири очи, дека сега, еве нова година, значи ние имаме, ако не се лажам, само 3,5 месеца до практичното почнување, а претходно иде процес на обука. И ако треба да се набават, не знам колкава бројка е тоа, сигурно се илјадници, илјадници анкетари или попишувачи, јас се сомнам дека ние можеме таа операција да ја набавиме. Се сомнам дека можеме да ја завршиме и да ги набавиме тие апаратчиња. Од власта пак најавија дека предлог законот бил добар и немало да прифаќаат амандмани, кои според нив опозицијата ги поднела за да ја блокира работата на парламентот. Собранискиот спикер Талат Џафери пак не сакал да зафаќа страна, бидејќи функцијата не му го дозволувала тоа. Сепак на новогодишниот брифинг со новинарите кажа дека пописот мора да се одржи, бидејќи многу години поминале од последниот.